Уважаеми гледачи, добро вечер. По долги препирки изгласан буџетот на Општина Охрид. Бурна расправа и за висината на долгот на Општината. Со хеликоптер на МВР денеска евакуирани три лица од струшкото село Ржаново. Делови од Охрид се уште без струја. Ова се само дел од вестите во Дневников. Покрај локални теми и денеска за најактуелните вести од светот и спортот. Започнуваме со најавите. Буџетот и долговите на Општината повторно ги скараа советниците. Со хеликоптер од Министерството за внатрешни работи се спасуваа завеани од село Ржаново. Пронајдено местото на падот на авионот Еразија, се извлекуваат тела од морето. Предлог буџетот за 2015 година најде на остри критики од страна на опозицијата. Со бурна расправа започна денешната седница на Советот на Општина Охрид. Опозицијата смета дека ова е нереален и недоволен предлог буџет, додека пак првиот човек на градот со спротивен став. Со оглед на долгот кој го има Општината од подамна, овој предлог буџет е реален и има развојна компонента. Со бурна расправа за предлог буџетот за 2015 година започна денешната 34-та седница на Советот на Општина Охрид. Советникот Јован Стојановски од СДСМ изјави дека ова е уште еден нереално проектиран буџет од 913 милиони 900 илјади денари. Износ кој не е доволен и во себе нема развојна компонента. Сето ова се должи на два фактори, од кои едниот е тоа што најмногу средства од централниот буџет се наменети за Скопје. Така во Скопје имаме 300 евра по глава на жител, само 200 евра по глава на жител во урбаните заедници, истакна советникот од СДСМ. Се должи, ето според Социјалдемократскиот сојуз и коалиционите партнери, се должи на два главни фактори. Првиот фактор е недоволните извори на финансирање кои што се согласно втората фаза на децентрализација поставени од централната власт предводена од ДПМН. Првиот човек на Охрид, Никола Бакрачевски, смета дека предлог буџетот е реален и во себе има развојна компонента со оглед на долгот кој го има Општината. Градоначалникот истакна дека мора да се предвиди стратегија за враќање на долговите, бидејќи каматите на истите само ги зголемуваат. Во овој буџет, генерално гледано, направивме баланс помеѓу она што ние како обврска мора да го плаќаме на оние доверители на кои Општина Охрид му должи и она што ние го имаме зацртано како програми кои што треба да се реализираат во текот на 2015 година. Првиот човек на градот смета дека предвидениот износ за буџет за 2015 година е изработен целосно и врз основа на тоа да не се загрози функционирањето на Општината, но и целосно на град Охрид. Висината на износот на долгот кој го има Општина Охрид дополнително ја разгори бурната расправа на денешната седница на Советот на Општина Охрид. Советникот Дејан Блажевски изјави дека добил официјален документ со износ од 15 милиони евра долг, а во јавноста се споменува друга повисока бројка. Градоначалникот Бакрачевски пак истакна дека во било кое време може да побараат целосна документација за висината на долгот. Бурната расправа со која започна денешната седница дополнително се разгори кога стана збор за долгот на Општина Охрид. Советникот Дејан Блажевски од ЛДП изјави дека Општината ја злоупотребува свесноста на граѓаните и манипулира со износот на долгот. Како што кажа Блажевски, од Општината побарал и добил документ во кој стои помал износ од оној кој се кажува во јавноста. Имено на ставката 220 стои долг од 15 милиони евра, потенцира советникот од ЛДП. Долгот, оно што е книжан и што е во официјалната документација, изнесува 909 милиони денари, односно 15 милиони евра. Е сега, 15 милиони евра е многу поразлично почитувани новинари од 30 милиони евра, како што тврдат, за што го има долгот на Општина Охрид. Советникот Блажевски запраша во чие време се настанати долговите од акционерското друштво Гранит во износ од 117 милиони денари и од Министерството за финансии во висина од 136 милиони денари, како и тоа дали ставката потенцијални нефактурирани обврски влегува во долгот. Градоначалникот Никола Бакрачевски пак истакна дека навикнати се на крајно лажни изјави и сконструирани известувања без факти и аргументи. Вие можете да добиете официјални податоци доколку имате желба од стручните служби на Општина Охрид и во овие скоро две години да се информирате за веродостојноста на изјавите на оно што значи официјални служби на Општина Охрид и оно што значи
политички популизам на представници на опозицијата. Како градоначалник имам и обврска и одговорност секогаш да ги информирам граѓаните за сите случувања во Охрид, рече пак Рачески. Долгот кој го наследи во овие две години значително е намален, но не и целосно исплатен, додаде градоначалникот на Охрид. Со хеликоптер на Министерството за внатрешни работи денеска евакуирани три лица од струшкото село Ржаново. Полициската акција се спроведе со цел да се спаси семејството, кое поради големите снежни наноси и недостигот од храна остана во завеаното струшко село. Евакуираните по пристигнувањето во Струга искажаа благодарност до Министерството за внатрешни работи и Центарот за управување со кризи, кои веднаш реагирале на нивниот SOS сигнал. Евакуирани три лица од струшкото село Ржаново. Акцијата ја спроведе Центарот за справување со кризи и МВР по нивниот повик за помош. Центарот за управување со кризи и МВР ги извлекоа затрупаните жители од село Ржаново во Струга. Конечно заврши голготата на овие граѓани. По пристигнувањето во Струга лицата изјавија дека се чувствуваат добро и се благодарни на надлежните кои веднаш спроведоа акција за спасување. Од кој заврна снег? Три дена. Како имате мобилни телефони такви? Све. Со мобилни, со храна, со пиење, со све. Колку храна имате за колку дена? Па не знам, ќе видам, прикрај. Се плашивте? Не, не се плашиме никогаш. Топло ви беше? Најтопло. Имате грејање? Имаме све, да. Све. Колку има таму кумите? Метро и 20. Не, немаше задоцнување, немаше да се слетат. И дур ние локацијата беше погодна за слетвење, дур качивме горе, тоа е. Излегохме горе на ридот, кај ше беше порано малу, тука понапорно за одење, па ше голем снегот и така. Па имаше веќе еден од акцијава, ше беа дојдени луѓето, има разгазено снегот, така да беше полесно. Освен овие лица, нема други барања за евакуација. Спасени беа две машки лица и едно дете жители на Струга, кои од четвртокот отишле на викенд во ова струшко село, но поради снежното невреме не можеле да се вратат назад. Храна имале само за неколку дена и кога констатирале дека нема никакви шанси да се вратат во градот, побарале помош. Инаку во Ржаново има околу 1 метар снег. Ова место не е постојано населено, туку е атрактивна дестинација за викенд туризам. Од утро во 4 часот прооден е магистралниот пат Охрид-Кичево и дозволен е сообраќај за патнички моторни возила и мини автобуси, но со задолжителна употреба на зимска опрема. На овој патен правец забранете сообраќајот за тешки товарни моторни возила. СВР Охрид со повеќе тимови на полициски службеници и вчера вршеше обезбедување на овој патен правец, посебно на потегот од Ботун до Арбиново, каде беа завејани 12 патнички и 7 товарни моторни возила. Денес привршува подигањето на овие возила со специјални товарни возила. Во текот на вчерашниот ден со полициски возила беа пренесени повеќе жители на селата од Дебарца, кои поради обврски пеш се движеа по магистралниот пат кон Охрид. СВР Охрид продолжува да биде присутна на патниот правец и да биде во служба на возачите и граѓаните. Блокирана и завеана со снег се уште општина Дебрца. Телефонските линии во прекин нема електрична енергија се уште. Истата се очекува до крајов на денов да биде вклучена, истакна градоначалникот на Дебрца Игор Трајковски. Од Македонија пат воопшто не се ни потрудија да испратат механизација, така да сами се снојаме со наши теренски возила, рече Трајковски. Општина Дебрца и околните села се уште блокирани и завејани со снег. Градоначалникот на општината Игор Трајковски рече дека засека успеале да обезбедат пробив до населените места, за да може со теренски возила да им се однесе храна и вода на жителите. Тргна тешка механизација за да се расчисти регионалниот пат, што е надлежност на Македонија пат. Ние ќе очистиме, да се расчисти за да може да се ослободи према Велме и од Ботун до Велме. Не може да се врши комуникација, односно автобускиот превоз е во прекин, така да се надевам од вечер ќе може да профункционира секако што треба. Од Македонија пат воопшто не се ни потрудија да испратат механизација, сами се сногиаме со цел да им се помогне на жителите, истакна Трајковски. Дополнителен проблем е и тоа што веќе два дена нема електрична енергија. Електрична енергија нема, колку што има информација од ЕВН во разговор со директорот, дека екипиве се на терен и се надевам дека до крајов на денов ќе овозможат и електрична енергија.
При баселото Велме и Горна Дебърца имаме 2000 отсечени жители, вели Трайковски. Телефонските линии се во прекина, до крајот на денов очекуваме поголем дел од проблемите да се разрешат, истакна градоначалникот на Дебърца. Два дена после снежното невреме, ситуацијата во некои од околните општини се уште во лоша состојба. Општина Дебрца и Општина Вевчани повеќе од 48 часа немаат електрична енергија. Подобрување на ситуацијата е единствено во Општина Струга, каде вчера вечер граѓаните повторно добија вода во своите домови. И покрај најавите на надлежните дека ситуацијата во регионов се стабилизира, се уште има места кои се одцепени завејани. Општина Струга вчера околу 21 часот конечно доби вода. Се уште представуваат проблем недорасчистените улици, на кои е задолжителна употреба на зимска опрема поради намалената безбедност. Стариот пат Охрид-Струга е со снежна покривка, па се препорачува доколку мора да се патува по новиот. И покрај најавата дека ќе добијат електрична енергија, селата во општина Дебрца се уште без светлина и топлина во своите домови. Поради прекинот на електричната енергија и телефонските линии се во прекин. Поради лошите временски услови за веаните патишта и зимскиот распуст започна порано за учениците. Граѓаните загрижени за своите најблиски со кои не можат да исконтактираат, бараат помош за што е можно побрзо расчистување на патиштата и воспоставување контакт со своите најблиски. Повеќе од 48 часа е општина Вевчани без електрична енергија и без телефонски линии. Улиците низ Вевчани проодни со Сдружените сили на Вевчанци и ажурноста на општината, која вчера со механизација од околните села го чистеа снегот од улиците. Во здравствениот дом функционира само итната помош, а се друго е во прекин со работата. Олеснителна околност е снабдувањето со роба на продавниците. Сепак, долгиот прекин на електричната енергија ги загрижува жителите на оваа општина, кои вината ја наоѓаат не во снегот, туку во одговорните институции. Снежното невреме кое го зафати Балканот ги зеде првите жртви. Во градот Заечар, поради ниските температури, од премрзнатост починале двајца мажи постари од 50 години, додека во северозападна Бугарија снежната стихија однела три животи. Студот ги зеде првите жртви во регионот. Во Српски Зајачар утрово се пронајдени телата на двајца постари мажи. Според лекарите, причината за смртта е премрзнување поради ниските температури. Припадниците на секторот за вонредни ситуации во подрачјето на Зајачар спасили околу 15 лица од 6 автомобили, како и брачен пар со две деца на возраст меѓу 3 и 11 години. Поради снежни наноси, високи и по повеќе од 1 метар, правците кон ова место не се проводни. Слична е ситуацијата и во северозападна Бугарија, каде снежната стихија во текот на вчерашниот ден однела три животи. Откако поради наносите на снег, тешко болна пациентка долго чекала да пристигне брзата помош, починала во возило на пат кон болницата. 56 годишен маж во близина на Алтимир починал во својот автомобил завеан од снег, а 90 годишен и изнемоштен старец паднал во дворот во снегот и не успеал да стане. Бил затрупан од снежната виулица во дворот од неговата куќа во селото во близина на Лом. И по делумното стабилизирање со електрична енергија, делови од Охрид се уште без струја. Жителите на селата Долно и Горно Лакочери, како и делови од населбата Радојца Новичик, се жалат дека веќе три дена се оставени без електрично напојување, а имаат проблеми со водоснабдувањето и проносноста на споредните улици. Делови од Охрид се уште без електрично напојување и по делумното стабилизирање со напојувањето регионот на селата Долно и Горно Лакочере, како и делови од населбата Радојца Новичич, се соочуваат со проблем со електричната енергија. Жителите од овие населени места се револтирани од односот на ЕВА. Живееме периферија и ние сме дел од Охрид. Значи немаме одека струја не само на селбата, дел од Радојца Новичич, Лакочере, Горно, Долно, Орман, Косел, па натака Вапила, Ривојшта, Сирула. Не знам што да речам, значи ние сме отсечени, ни струја, ни вода, тотално ништо не. Не личи на ништо. Кај сме? Во кое време живееме? Значи од неделата, од 5 сатот до ден денеска, до овај момент, значи струја немаме. Нема струја, што се видат, кризидерите, што се видат, цвет светот на струја работи.
Во телефонскиот разговор за одва, портпаролот на ЕВА на Атанас Ковачевски истакна дека нивни екипи постојано се на терен и работа на отстранување на дефектот и очекува во најскоро време стабилизирање на ситуацијата. Тој воено упати апел доколку има паннати електрични кабли, граѓаните да не ги отстрануваат самите, туку да пријават на нивните екипи. Покрај со струјата, жителите на овие приградски населби како проблем го истакнуваат и тоа што некои од споредните улички не се доволно исчистени. Директорката на јавното претпријатие Охридски комуналец Елена Скрчевска истакна дека по централното градско подрачје следува акција за чистење на приградските населби. Од денес почнуваме онаму каде што навистина не втасавме во тој период. Денеска веќе се на терен работниците од сите јавни претпријатија кај бараките. На покрај механизацијата имаме посипување со ризла и сол и работна сила од сите јавни предпријатија. Наредната фаза е дел од улиците Даме Груев, Мите Богоевски, околу полигонот и продолжуваме во Радојца Новичич. Инаку жителите на Радојца Новичич велат дека ова не е прв пат да имаат проблем со електричната енергија. Тие велат дека претходно испратиле петиција до надлежните во ЕВАНА да го решат проблемот, но за жал на петицијата не само што не се реагирало, туку не ни одговориле. Преносната мрежа со која управува и оперира МЕПСО е целосно функционална и сите точки на прием на дистрибутивниот систем оператор се снабдени со електрична енергија и се под напон. Националниот електропреносен систем функционира оптимално и сите над 50 трансформаторски станици приклучени на преносната мрежа се под напон и се снабдуваат со електрична енергија. Во целост ги отфрламе како невистините шпекулациите дека МЕПСО денеска имал проблеми во снабдувањето со електрична енергија, кои беа изнесени во некој од медиумите, се вели во реакцијата од МЕПСО. Стручните лица од МЕПСО максимално посветено и ангажирано управуваат со електропреносниот систем, а теренските екипи се во целост подготвени да интервенираат доколку се појави потреба за интервенција. Во оваа прилика уште еднаш ќе повториме дека екипите на МЕПСО во зададениот рок вчера, вторник 29 декември 2014 година, ги ставија под напон двете електроенергетски постројки со кои Охрид е приклучен на електропреносниот систем на Република Македонија. При тоа планираното исклучување траеше од 14:15 часот до 17 часот. Во текот на силното снежно невреме што зафати Република Македонија, во неделата на 28 декември на преносната мрежа на МЕПСО имаше кратки прекини во два наврати и тоа само во Охридскиот регион и во Дебарско. И во двата случаи интервенираа теренските екипи на МЕПСО и ги отстранија настанатите дефекти. Целиот колектив на МЕПСО е максимално посветен на одржување на оптимално ниво на доверливост и стабилност на електропреносниот систем, додава во реакцијата од МЕПСО. Не сум задоволен од работата на Македонија Пат, истакна министерот за транспорт и врски Миле Јанакиевски по состанокот со координативното тело. Телевизија од вас синоќа во Дневникот 2 емитуваше прилог за состанокот, а денеска уште еднаш подсетува зошто министерот по увидот од терен кажа дека не е задоволен од работата на Македонија Пат. Сепак не сум задоволен од динамиката на чистење на патот од страна на службите на Македонија Пат. Договоривме да се ангажираат сили и преку Дирекцијата за заштита и спасување, дел ќе помогне Општината Охрид и Македонија Пат треба да направи вонредни напори за да ангажира механизација која ќе работи на овој потек. Има доволно количина на електрична енергија, така да не треба се страва, тоа ми се информациите од ЕВАН. Ние сме и во контакт со градоначалникот. Апелирам до сите општини кои немаат доволно капацитети, дупатат барање до Дирекцијата за заштита и спасување. Индонезиски официјални лица открија десетици тела во морето во близина на местото каде се урнал патничкиот авион на Air Asia. Светските медиуми објавија спасувачки хеликоптери како излекуваат тела од морето Јава на околу 160 километри од брегот на островот Борнео. Кинески хакер пред 13 дена ја најавил трагедијата, но никој не му поверувал.
Индонезиските спасувачки екипи извлекоа десетици тела на настраданите патници од авионот на Air Asia, чии остатоци беа пронајдени во Јаванското море. Индонезиските воздухопловни сили ги откриле остатоците во близина на брегот. Меѓу нив имало појаци за спасување, авионски седишта и лизгалга за итна евакуација на авионот. Потрагата по останатите жртви продолжува, а кон местото каде што се пронајдени телата и остатоците од турнатиот авион, веќе се упатени нови бродови и авиони. Индонезиските власти соопштија дека во морето биле забележени десетина големи и повеќе мали делови на авионот, а потоа започнале да се појавуваат и телата на несреќните патници. Авионот Airbus на нискобуџетната компанија Air Asia исчезна во неделата за време на летот од индонезискиот град Сурабаја до Сингапур. Според контролата на летање, пилотите не пријавиле никакви проблеми, а авионот исчезнал од радарите веднаш откако побарале дозвола за промена на висината на летот за да се избегне влегување во густи облаци. Инаку, ова е трета тешка авионска несреќа во Јужна Азија годинава. Мистериозен кинески блогер предизвикал вистинска лавина од онлайн спекулации, откако го најавил исчезнувањето на авионот на компанијата Air Asia, кој во неделата исчезна од радарот некаде над морето во Индонезија. Во серија на објави на кинескиот форум Тианија, на 15 декември анонимен корисник со прекарот Landlord предупредил дека по трагедијата на летовите Malaysia Airlines MH17 и Malaysia Airlines MH370, тајната организација Црна рака ќе сруши авион на друга малезијска компанија, овој пат на компанијата Air Asia. Со оглед на силата на црната рака, им препорачувам на сите кинези добро да размислат пред да се качат на авионите на Air Asia, затоа што и тие би можеле да исчезнат како несрекниците од летот MH370, додал Landlord. Во текот на двата дена, колку што Landlord била активен на споменатиот кинески форум, тој напечал 39 објави во кои што ги повикува своите сонародници да ја избегнуваат компанијата Air Asia. На неговите најави никој не им обрнал внимание се до пред два дена, се додека на вистина не исчезна авион од оваа компанија. Изненадува податокот дека во авионот кој исчезна пред два дена немало ниту еден кинески државјанин. Регулаторната комисија за енергетика од вчера повторно ја намали цената на бензините и дизел горивата за 3,5 денари за литар. Според објаснувањето на регулаторната комисија, овие цени се формирани врз основа на просечната цена на суровата нафта на светскиот пазар. Цените на бензините од јули досега поевтинија за 21%. Ново поевтинување на бензините. Од ноќеска на полноќ бензините се продаваат за 3,5 денари помалку. Според одлуката на регулаторната комисија за енергетика, рафинериските и малопродажните цени на нафтените деривати се намалија во просек за 9,83%, односно за 6,83% во однос на корекцијата од пред две седмици. Така од денеска новата цена на Евро Супер БС95 изнесува 62 денари за литар, а на Евро Супер БС98 63,5 денари за литар. Евро дизел од денес па во наредните две недели ќе се продава по цена од 52,5 денари за литар, додека екстралесното масло за домакинство по цена од 41,5 денари за литар. И додека цените на бензините од јули до сега поевтинија за 21%, автогасот на домашните бензински пумпи се уште се продава по иста цена. Според објаснувањето на регулаторната комисија, овие цени се формирани врз основа на просечната цена на суровата нафта на светскиот пазар, која во изминатиот 14-дневен период изнесува 59,26 долари за барел, а курсот на денарот во однос на доларот бил 49,7 денари. Пред две недели горивата поевтинија за 4,5 денари. Возбудливи и интересни надпревари во НБА Лигата. На шесте одиграни надпревари ноќеска беа забележани тесни победи. По три победи остварија и домакините и гостите. Кошаркарите на Чикаго ја забележа и седмата едно по друго победа. На еден надпревар победникот беше одлучен по продолжението.
Кошаркарите на Чикаго ја забележаа и седмата едно по друго победа, славејќи на гости против Индијана со резултат 92-90. Екипата до победата ја предводеше Джими Батлер со 27 поени и 9 скока, а го следеше Пол Гасол со 20 поени и Дерик Роуз со 17 поени. Во дербито на вечерта екипата на Хјустон претрпе минимален пораз на домашен терен во дуелот со Вашингтон со резултат 104-103. Предводник на тимот беше Бредли Бил со 33 поени, а за него беше Пол Пирс со 21 поен. Најдобар во Хјустон беше Джеймс Харден со 33 поени. На преостанатите 4 надпревари беа постигнати следниве резултати. Во дербито на Флорида, Орландо беше поуспешен од Мајами со само 1 поен разлика, односно со резултат 101-102. Лос Анджелес Клиперс Јута 101-97. Бруклин Сакраменто 107-99. И во надпреварот кој беше одлучен по продолжението, Милвоки беше поуспешен на гостински терен од тимот на Шарлот со резултат 94-104. Прогнозата на времето следна се одржи на Водневников. Следува од 2 Метео. Почитувани, на телевизија од ВАГО следевте второто издание на Дневникот. Ви благодариме на вниманието. Пријатна вечер ви посакува екипата на телевизија од ВАГО.